Вистини дека годинава ќе се крстиме во Тето заради поевтината топлинска енергија што ја дава од топланите. Вистини дека кога немаме Тето на мрежа ќе ни се случи ценовна катастрофа. Вистини дека се чека да се санира топловодот под мостот Беласица кој беше опожарен за да може да се дистрибуира топлинска енергија од Тето и во другите делови на градот. Вистина дека во моментов се чека на дозвола од град Скопје за да може да се почне со поставување на нови цевки на топловод под мостот. Вистина дека цената на парното грејење во Скопје засега останува иста. Затоа што регулаторна комисија за енергетика ќе чека дали гасната централа Тето и оваа грејна сезона ќе испорачува топлинска енергија. Вистина дека топлинската енергија што ланија испорачуваше Тето беше за три пати поевтина од она што ја произведуваат скопските топлани. Вистина дека од регулаторна комисија велат ако не се користи Тето, цената на парното грејење ќе треба да се зголеми за 100%, бидејќи трошокот за газ е најголем во производството на топлинската енергија. Вистина дека доколку најголем дел од зградите во центар Карпош, Киселовод, Аеродром и дел во Газибаба, како и мал дел во Чаир, се преориентираат на грејење на струја, ќе дојде до зголемена потрошувачка и ќе дојде до запалување на трансфостаниците и големи хаварии. Вистина дека во моментов цената на природен газ е околу 34 до 35 евра за мегават час и е пониска од цената што беше во изминатата грејна сезона, кога се движеше од 8 до 120 евра.